Даниел Богатинов од 18 месеци останува сирак без татко. Можеби уште од тој момент се претпоставува тежината која ќе го прати сиот живот. Живее и расте со баба, слеп дедо и мајка која, како што вели тој, веројатно поради тешкото живеење го остава сам со сестра му кога имал само 15 години. Можеби и не му менува ништо драстично тоа, зашто Даниел веќе мачнината и немаштијата одамна ја имал почувствувано. Ги закопува и баба си и дедо си, единствените луѓе кои до крај ќе останат со него. Па со скромните пари кои како аргат ги заработува, ќе ги искористи за приправање на куќата во која наскоро ќе донесе невеста. Ќе создаде семејство, му се раѓаат три сина, и додека еден ден тој работи во Струмица и се бори за фамилијата, повторно ќе се почувствува предаден. Овој пат од сопругата, ќе рече тој, бидејќи таа заминува со децата во Италија и се премажува со негов прв братучед. Црни епизоди се нижат во животот на Даниел од неговото раѓање, а можеби и најтешката ја доживува лани, кога поради неисправна инсталација гори и куќата која со 10 прсти ја градел самиот тој. Денес тој живее во импровизирана соба во која има само кревет и прозорец и никакви услови за живот. Стресот ќе му донесат и нарушено здравје и два мозочни удари на само 38 години. Затоа, Даниел се моли за помош да се вработи за да може да обезбеди храна и да ја доправи куќата која пожарот му ја одзема, а потоа ќе може да се надева дека барем еден од синовите некој ден ќе дојде во посета, за да може да му се исполнат и срцето и душата.